Почитувани, ниту една институција во државата не смее да го премолчи примитивизмот на Талат Џафери во Македонското собрание. Примитивизмот на Џафери е насилство, врзвработени, злоупотреба на позиција, кршење на човековите права. Примитивизмот на Џафери е спротивен на сите документи за заштита на човековото достоинство. Џафери најбрутално го згази достоинството на позицијата собраниски спикер и воопшто позицијата пратеник во Македонското собрание. Единствен следен чекор во било кое демократско општество би било неотповиклива оставка на Џафери и повлекување од пратеничката функција од Македонското собрание. Се друго е ново тонење во катастрофа. Почитувани, Димитар Ковачевски со изјавата за примитивизмот на Џафери уште еднаш потврди дека е пион на крими коалицијата ДУИ СДСМ. Ковачевски потврди дека наместо премиер е пион и паж во власта на ДУИ и дека дозволува самоволие, дури и од најпримитивно ниво, само и само да остане на власт. Почитувани, примитивецот од Форино има функција која што е втора во државата и по функција го менува председателот на државата кога тој е одсутен. Јавноста имаше прилика да го слушне вистинскиот карактер на примитивецот од Форино. Онаков недостоен примитивен излив на бес во прашање ја доведува неговата деловна способност и воопшто ментална стабилност за да извршува вакви високи државни функции. Државата не смее да биде заложник на абстиненцијални кризи и на малена деловна способност на човек именуван на висока државна функција за СДСМ да остане на власт. Државата не смее да е заложник во рацете на примитивецот од Форино, само за пажот на ДУИ, пионот Димитар Ковачевски, да биде глув за примитивизмот на Талат Џафери и да глуми премиер. Од тука, ги повикуваме сите релевантни државни и невладини институции во делот на обезбедувањето и логистиката на парламентот, како МВР, СОЗР, па и јавното обвинителство, Државната комисија за спречување на комисијата, Народниот правобранител, но и Хелсиншкиот комитет, синдикатите и другите невладини организации да отворат случај во име на заштита на достоинството и кредибилитетот на функцијата председател на собранието и собранието воопшто. Молкот од нив ке значи одобрување и воведување практика недостојна за било која колку толку демократска држава. Нема и не постои оправдување за простотилак и примитивен однос кон вработени, не постои оправдување за пцости и навреди, какви што сета јавност во Македонија имаше прилика да го слушне примитивецот од Форино Талат Џафери. Никој во Македонија не е должен, ниту пак е вработен да трпи навреди со сексуални конотации, да биде пцуен и бркан со зборовите сиктер и мрш од примитивецот од Форино, само за поданичката СДСМ да остане на власт. Оставка на Џафери веднаш, оставка на владата веднаш, само избори се спас од катастрофата. Ви благодарам.